Екипите на Слога 1934 од Виница, Футбол Старас од Кочани и Младост Тошев од Оризари се победници на турнирот во футсал, чиј што организатор беше Футболската академија од Оризари, а што викендов се одржа во салата на Основното училиште Крсте Петков Мисирков. Се работи за трет ваков надпревар, на кој покрај домашната беа учесници уште три екипи, а главната цел е популаризација на спортот меѓу најмладите. Во едно турнирот се одржува и во знак на одбележување на празникот Свети Атанаси, што традиционално се прославува како заштитник на населбата. Организаторот е задоволен од тоа како поминаа надпреварите, а потврда за ова е и интересот меѓу публиката, која дојде да ги види најинтересните мечеви. Турнирот помина многу добро. Ова година имаме 4 екипи од Каменица, од Виница и Кочани и ние домакините. Поделени во три генерации, 2007, 2008, 2010 генерација, около 120 дечи на учесници. Значи, турнирот веќе останува традиционален турнир. Значи, планираме од до година да го прошираме со повеќе екипи и ќе гледаме и меѓународно да го направиме. Во финалниот надпревар за пионери родени 2010 година играа Футбол Старас и Слога 1934, при што кочанските најмлади фудбалери беа подобри и победија со 2:0, со што го освоија првото место. Јас се викам Филип Митев, играм 2 години фудбал во екипата Футбол Старас. На овој турнир победивме, освоивме прво место. Кај генерацијата 2008 во финалето играа Саса и Слога 1934, при што виничани убедливо победија со резултат 4:1 и заслужено го освоија првото место. Во највозрасната категорија фудбалери родени 2007 година, за првото место играа Футбол Старс и Младост Тошев, а на крајот подобри беа домакините, победувајки со 2:1. Признанието најдобар играч во генерацијата 2008 му припадна на Давид Николов, а кај генерацијата 2007 на Стефан Момчилов и двајцата од Младост Тошев. Исто така, за најкорисен фудбалер на турнирот беше прогласен домашниот Андреј Стоименов. Јас се викам Андреј Стоименов, играм скоро една година фудбал, но ова надпревар добив една диплома и дадов 5 гола. Јас се викам Стефан Момчилов и многу сум задоволен од екипата и ја добив диплома за најдобар играч и дадов 3 гола. За најдобри голмани по генерацији беа прогласени Филип Лазаров, Лео Горановски и Бране Стоименовски од Слога. Турнирот во Оризари се одржа со подршка од локалната самоуправа на Општина Кочани, а успехот на најмладите фудбалери им го честиташе и градоначалникот Николчо Илиев.